Министерството за образование и наука по трет пат доделува стипендии на студенти роми. Оваа година во план е да се доделат 100 стипендии на студенти кои студираат во приватните и државни универзитети. Еден од условите значи е тие да бидат запишани како да бидат запишани како редовни студенти. Услови за доделување на оваа студентска стипендија е да студентите бидат припадници на ромската етничка заедница, да се државјани на Република Македонија и да не се корисници на стипендија од други установи. Овој конкурс ќе трае до 28.12.2017 година. Студенти роми, пријава за стипендирање на студенти роми, потврда за редовен студент за оваа година, копија од свидетелство од 4 години за тие што студираат во прва година и или уверение за положени испити за оние кои студираат во остатите студиски години. Потоа изјава дека кандидатот не е корисник на друга стипендија, изјава за обработка и користење на лични податоци и копија од трансакцијска сметка на студентот. Исти информации значи се наоѓаат на страната на Министерство за образование. Значи ги повикувам сите студенти роми кои студираат на јавните и приватни универзитети во Република Македонија да се пријават, како што реков, до 28 овој месец.